Нов обид за одржување референдум против францускиот предлог, овој пат преку опозицијската левица откако изутрината ја поднесоа иницијативата до Државната изборна комисија. Очекуваат дека веќе идната недела ќе се најде во собраниска процедура. Политичката партија Левица до Државната изборна комисија поднесе предлог за покренување граѓански иницијатива на државно ниво за распишување на задолжителен дополнителен референдум на референдумско прашање дали сте за продолжување на преговорите со ЕУ со прифаќање на собраниските заклучоци од 16 јули 2022 година. Сметаме дека народот мора да го има последниот збор кога станува збор за прашања од национален интерес. Апасије вели дека не очекува Тала Џафери повторно да изиграва уставен судија. Смета дека собраниският спикер си леџитски го толкува уставот и деловникот, како и дека тој нема ингеренции да ја блокира иницијативата. Но доколку повторно го направи тоа, тие најавуваат целосна блокада на собранието. Тој додаде дека сега за сега не разговарале со ниту една партија за поддршка околу референдумот. Смета дека е природно да очекуваат поддршка од сите антивладени односно опозициски партии, како и дека се подготвени да разговараат. Владачката СДСМ уште минатата недела се спротистави на иницијативата за референдум на левица, под изговор дека тие се обидувале на неуставен начин да го блокираат европскиот пат на државата. Неодамна собраниският спикер Џафери се зема за право да го толкува уставот и свој волно дојде до заклучок дека претходната референдумска иницијатива поднесена од ВМРО-ДПМН не била уставна. Од левица се уверени дека ќе ги избегнат ваквите правни замки, бидејќи овој пат референдумското прашање го следи преседанот на референдумот за преспанскиот договор. Оттаму побараа поддршка од народот, вела дека доколку референдумот успее, Европската унија ќе мора да предложи нова преговарачка рамка која нема да ги содржи бугарските хегемонистички и ванчо-михаловистички барања.